А Металург Вардар е едно од најголемите дербиња во Скопје. Како вие како тим Металург се подготвувате за ова дерби? Добро, како што кажавме, значи, сега знаеме што значат натпреварите против Вардар, тоа е, значи, едно вистинско дерби. Наша среќа прерасна и во едно европско дерби, значи се среќаваме во Лига на шампиони. Мислам, нема некоја специјална подготовка за овој натпревар, мислам, знаеме што значи, секој играч за себе се мотивира на свој начин. Се подготвуваме као за секоја утакмица, значи тактички и физички, и се надевам дека во четврток ќе биде еден така прав машки натпревар, па на крајот нека победи подобриот. Има ли ти некој ритуал како тим против Вардар? Па не, искрено немаме некој ритуал така што го правиме, на пример, против Вардар или против било која екипа, значи секој си се припрема сам, значи доаѓаме сите пред утакмица и тоа е тоа, кога ќе се влезе у сала, више сите сме сконцентрирани на натпреварот и не размислуваме на ништо друго. Има ли некој што сака најмногу да го победи Вардар меѓу Металург? Што игра со посебно? Па, можам да кажам дека сите што сме македонци во клубот знаеме што значи, бидејќи имаме доста натпревари одиграно против Вардар. Значи, овие што се некои странци, можеби оваа година ги играат и првите натпревари против Вардар, меѓутоа ние што сме подолго време во клубот, некако така, сакаме повише да го победиме Вардар, мислам, сите сакаат да го победат, меѓутоа ние така го имаме некој тој инат. Сакаме да, мислам, секако тоа е престиж, мислам. Дали е страшно да се игра пред комитите, пред толкава публика? Па не, искрено, не е страшно. Добро е кога има публика повеќе, значи, лично на мене ми одговара таква атмосфера и некако добивам мотив плюс на таква атмосфера.